Природниот газ кој моментално се увезува е од LNG терминалите во Турција и еден дел во Грција, што значи дека имаме различни извори од тоа што сме имале претходно и не сме зависни само од еден извор кој беше претходно Газпром. АДЕ само успеа да ги стави во погон сите државни производни капацитети за електрична енергија и како што напомена и премиерот, тоа кога многу луѓе драматизираја, а вие прашавте дали имаше драматични ситуации. Не, немаше драматични, имаше само потешкоти и предизвици за надминување на енергетската криза. И кога одредени поединци кажува дека имаме јаглен за два дена, кога кажува дека минатата зима ќе имаме рестрикции, граѓаните нема да бидат безбедни, ние тоа го демантиравме со упорна работа, со вложен труд, максимален залог на сите вработени во АДСМ и на сите други институции, да успешно изменаджираме енергетската криза. Очекувањата се дека во 2023 ќе отидеме на 250 до 300 мегавати само од обновливи извори, бидејќи има и веќе и други проекти започнати во државата за поголеми фотоволтаици кои што најверојатно тие ќе се приклучат на мрежа во 2023. Компаниите кои што беа на слободен пазар, тие практично беа оставени на слободниот пазар комплетно. Добро е што се поддржаа граѓаните, компаниите на регулиран пазар, меѓутоа не треба да заборавиме дека овие компании запослуваат некаде околу 100.000 луѓе, тоа се 2.500 компании и во главно се справиа пристојно би рекол, со мали исклучоци на некои кои што запраа, но она што е најважно да не флегуваме во статистички податоци колку се тие дел од GDP-то и така натаму, најважно е дека тие се и главните работодавачи на малите компании кои што се поддржаа и ако тие престанат да работат, практично малите компании ќе нема за кого да работат.